Pozdrav nosite, ja sam Dario i danas kak igrame samp let's play, znači produžujeme so let's play. Evo smo sega civilne, sme veke taksi, peti rank. Sega ajde da zememe fazio i da odime da rabotime istražuvač ili nurkač. Znači luge ki ima ušte epizodi od let's play i drugi igri, poveki ki ima let's play. Ajde da stignemo do robotata. Ja sravotam. Mnogo rabotam kaj istražovač ili nurkač i sobrav mnogo pari. Ki imate link v deskripcija od mojot Facebook i mojata strana. I IP sekako. Ajde da stignemo do robotata, evo ušte malko sme. Dokog ga sakate mojte modovi, možete da mi pišete na mojata Facebook strana ili na mojot Facebook. Dokog ga imam linkovite, ki vi ga pratam. I nešto slično dokog vi zatreba. Pišete mi. Evo sme tuka, samo da se zaposlime i da počneme s robota. Evo tuka se zaposlova. Da zememe boca i sega čamec da zememe, evo tuka, i sega do brodo treba da otidemo, evo go brodo, samo da vidime kaj je skladot za da se parkirame nad njego, samo malo da pogovo da go parkiram, evo dobro tuka. Ajde da nurkame do skladot i da zememe paket. Evo sme ušte malko do tamo. Malko posporo odi nurkanjeto, no sepak brzo se zarabotova i se pravat pari povekje. Ajde da stigneme do tamo. Možete i vnatre da vlezete, možete i od tuka, samo da se približite, evo je tuka. I sega odime do čamecot, evo je od tuka. Evo. Samo da se iskačeme do čamecot. Evo da se kačeme. Svega da odime da go prodademe. Čamecot. O, u stvari paketot. Greška. Evo, ajde, da se kačeme. Evo go prodadav mi i imame 3000. Evo, nije povek imame v robotnata knjiška. No, jaz povek je rabotev. Не ми е ова прв пат. Хајде уште еднаш, па на друга работа да одиме. Да видиме какво има. Еве тука, пак да се паркираме. И се е исто така, но многу бргу иде. И највеќе пари се заработува. Од млекар повеќе дава, но тука најбргу иде и повеќе пари ќе имат. Значи, ќе биде специјално видео, челендж или прашање и одговори на 50 субскрајбери или 100. Ќе видиме како. Сега имаме 17. Вечерва ќе излезе ова видео. Еве, ајде да земеме пак пакет. И одиме сега до чамецот. Еве го горе. Мојот ник е Франк Франциско, може некој знае, но сепак пак да кажам, доколку ви треба нешто, можеме да се дружиме инге. Ајде да го продадеме пакетот и да одиме на друга работа. Предходното видео беше пократко, колку за почеток, ова ќе биде малку
подолго, е, го продадовме пакетот. Сега да се одјавиме од работата, да оставиме боцата. Поточно не сме вработени, не можете така да оставиме. Сега ќе трчаме до друга работа. Немаме кола, тој тие ние го земаа моторот. Доколку има некој кола Султан нешто до 3 милиони, може да ми се јави во инбокс или ингейм да му го купам ако ми се допаѓа. Еве го мојот статус. Еве 3 милиони имам. Хајде да трчаме. Подалеку е малку. Тука нема во близина работа, само таа е. Млекар има понатаму, после светилникот. Хајде тука да рипнеме, тука ќе скратиме малку. Хајде да отидеме. Значи дојдете на серверот. Има РП, малку лага, но нема везе. Хајде да стигнеме. Еве сме близко до не знам како се викаше таа работа. Сега ќе видиме. Чиво е ова? Добро. Поздрав до геймастерите и админите на серверот. И до лидерите. Секако добро водат. Добро рпаат и се така. Хајде да стигнеме. Уште малку има. Еве сме тука. За кратко. Еве ќе земеме мотор. Да не трчаме до таму. Малко е, но добро, ајде. Со мотор ќе одиме. Еве, тука. Еве, овде. Ајде да се вработиме. Ајде да ставиме на очари. Значи, нема да правиме нешто РП, само ќе работиме. Друг пат ќе биде некој РП. Ке се договорам со лидерите или со некој пријател да рапаме. Ке видиме. Еве ја тука мојата фирма. Хајде да отидеме до квадратчето на мапата, до црвеното квадратче. Хајде да одиме. Уште малку има. Вчера се бираа нови петки, потосно админи за лидери. Сигурно знаете за тоа. Еве сме тука, уште малку само. Оп, го превртавме. Еве да го исправиме. Добро е. Епте, малку дава, но ајде сепак да работиме. Да не биде се едно исто. Еве уште ова. Сега до триаголничето на мапата, само да видим каде е точно. Добро, близу е. Хајде, има и рпат и п лидерите. Има многу. Еве, има и уште, не се само овие што ги гледате на листата.
Значи, како што реков, не сме веќе во такси пети ранг. И лидерот е тоа, поздрав за него. Хајде да завршиме со работа. Ништо луѓе, тоа е тоа за ова епизода. Доколку ви се допаѓа, оставете лайк, шер и коментар. А ние се гледаме во следното видео. Поздрав!